Денес свечено беше пуштен во употреба нов објект на детската градинка Младост во селото Џепчиште. Во објектот ќе бидат згрижени педесетина деца од селото и околината. Како што веќе знаете, ние интензивно сме работеле и имаме покриено голем дел од руралното подрачје на општина Тетово со дневни центри, но нас ни беше многу важно, имајќи го предвид фактот дека тука го имавме објектот, да стигнеме истиот да го реновираме и после тоа заедно со градинката, значи, да го ставиме комплетно во функција. Од тоа што бев информирана, значи, се работи за капацитет од 50 деца, за две возрасни групи, така да сметам дека и за овој дел на општината Тетово имаме добро, солидно решение, што значи многу за семејствата, за да можат да ги згрижуваат децата токму во блиску до нивните куќи. Значи, следени се прописите и следени се, значи, местноста, населеното место, колку население живее тука. Ние и така побарувачката, значи, за градинките во Тетово е многу голема, така да нашата тенденција е да можеме што повеќе да се децентрализираме, за да стигнеме со објекти што поблиску до семејствата и на тој начин и да ја намалиме побарувачката, значи, за во градот, но исто така да има олеснувачки околности и за семејствата, за да можат пешки да ги носат децата и да ги вратат дома. Во услови кога се бара место повеќе за згрижување на децата во предшколска установа, секој нов објект е добродојден за решавање на проблемот со долгите листи на чекање. Денеска имаме голем празник за нашата градинка, бидејќи нашата градинка денеска добива уште еден објект, што не е малку за нашиов град. Можеме да ѝ се заблагодариме на градоначалничката за заинтересираност за малите деца. Тука, како што рече градоначалничката, ќе престојуваат 50 деца. Со тоа, значи, ќе имаме помалку деца во објектите во градот, што уште повеќе ни помага за да можеме да примиме повеќе деца во објектите што ни се во град Тетово. Пишани се децата, све е завршено, истакнати се имињата на децата примени, но во градинките, како и секогаш што кажуваме, се примаат децата преку цела година. Значи, со едно место кое ќе ни се ослободи во текот на годината, одма го пополнуваме со наредно дете. Капацитетот на сите објекти на јавната установа Детски градинки Младост од Тетово е околу 500 деца, а бројот на запишани деца е за неколку стотини повеќе од тоа. Новиот објект во Џепчиште, но и најавената нова градинка во дворот на Основното училиште Кирил Методи во Тетово се очекува да го зголеми капацитетот и да ја намали листата на чекање за упис.